Новиот мандатар и председател на СДСМ Димитар Ковачевски и официјално го поднесе новиот предлог владин состав до законодавниот дом. Посредбата со собраницкиот спикер Џафери во изјава за медиумите ги посочи и трите програмски приоритети на идните министри во владата, односно справување со енергетската криза, подобрување на животниот стандард и реализирање на зацртаните цели кои се однесуваат на инфраструктурните проекти. Пред малку го доставив составот на владата до председателот на собранието заедно со програмата. Клучен и прв приоритет е справување со енергетската криза во државата, која што е европска енергетска криза и која што се чувствува и во Република Северна Македонија. Втор приоритет е задржување на животниот стандард на граѓаните и на компаниите во светло на економската криза која што произлегува од енергетската криза. И трето е исполнување на целите во однос на големите инфраструктурни проекти. Оваа програма Ковачевски додаде дека е надградена врз основа на изборниот легитимитет кој што е добиен на изборите 2020 година, со тоа што се вградени програмските определби на новиот коалицијски партнер Алтернатива, како и новите програмски цели кои што произлегуваат од новите предизвици кои што доаѓаат пред оваа влада, пред граѓаните и државата. Меѓу приоритетите остануваат и евроинтегративните процеси, иако Ковачевски посочи дека не сака да се врзува за конкретни датуми. Посредбата од кабинетот на собраницкиот спикер Џафери пак и денес потврдија дека првата седница за оваа година, на која ќе се расправа и гласа за новиот владин состав, ќе биде свикана викендов на 15-ти, а може да продолжи и в недела на 16-ти јануари до полноќ, во зависност од дискусијата која ќе ја отворат народните избраници во законодавниот дом.